Zdravo. Evo je nepovtorno nazad. Ovo kje mu dede sega kao prodolženje na prethodno to video. Odnosno kopanjeto na dva kojina. Во предходното то видео објаснив дека можете да ги копате Ethereum Classic или било кој друг ETH coin заедно со Zilliqa. Е, сега ова ќе му дојде како продолжение на тоа видео, затоа што имате опција и да копате и други коини заедно со Zilliqa. За сега, јас кога што успеав да најдам, ова е возможено само преку Nano Minerот. Иако некои сметаат дека е тоа официјален майнер, и е официјален майнер, но на нано пулот, но со тој майнер секако може да копате и на сите други пулови, само треба да знаете како да го насетирате. Значи, за ова видео сакам да ви покажам како да го копате равен коинот, нели, како еден од најисплатливите коини во моментов, како да го копате равен коинот заедно со зилкоинот, со зиликата. Нормално, прва работа е дека ќе требаат адреси. Како што кажав порано, јас го користам екзодусот и во екзодусот го имаме равен коинот и од тука можам да си ја земам адресата за равен коин, исто така и за зилика. Втора работа ќе ни треба да го симнеме нано майнерот. Еве го, ќе го најдете на GitHub, значи releases nano pool nano miner. Ќе го симнете. Јас пошто во овој компјутер, како што кажав, имам Nvidia графичка карта, затоа ќе симнам оваа опција со CUDA, имам веќе симнато. Кога ќе го симнете нано майнерот, ќе го распакувате, кога ќе го отворите, имате внатре неколку файлови. Е, сега вака, за разлика од другите майнери, овој работи малце подругачи, значи не користи бач файлови, користи ини файлови и сите податоци што требаат, пул, веб адреса и така натаму и така натаму, се запишуваат во ини файлови. Сепак ќе ви треба еден бач файл за да го подигнете нано майнерот заедно со конфиг инито што сакате да го користите. Е, сега, прво што, еве да речеме, јас ќе пробам равен и зил. Значи, овдека, кога ќе го распакувате майнерот, имате еден файл config eth zil split. Ово јас ќе го ископирам и ќе го прекрстам во равен зил split init. Е, сега, ќе направиме и еден нов текст файл. Вака. И овдека ќе го запишеме името на майнерот, nano miner.exe, празно место, и во продолжение името на инито што сакаме да го, или можете само вака да направите. Копи. Paste. И ова ќе го снимиме. Ова, како треба да го направите, може да го најдете и во ритмито. Еве ја опцијата како може да го ископирате или да го направите тоа. Е, сега, нормално, сега пошто е ова текст документ, ќе треба да го снимите како бач файл. Save as и start равен zil, и овде кад доле ќе кликнете на all files и
тука ќе го снимите точка BAT. Save. Сега ви е спремно све, значи во NanoMinerот, кога ќе треба да го стартнете, ќе го стартнете ова. Е, сега одиме понатаму. Одиме да го едитираме овој равен изил Split Mining. Значи, кога ќе го отворите, одите со десен клик на инито и кликате Edit. Е, сега. Гледате дека овде има некоја конфигурација. Како што гледате, овде пишува ETH, ова е првиот алгоритм што ќе го копате. И ова пишува ZIL, вториот го. Ова нема да го чепкаме, само ќе смениме адресата. Наместо ова е што е овде, ќе ставиме нашата адреса. Значи, еве, одма ќе го направам тоа. Ќе ископирам мојата адреса. И ќе ја запишам овде. Пест. И ова ќе го снимам. Е, сега. Како што гледате, ова е наместено за Ethereum копање или за Ethereum Classic, небитно. Овде во овој ред треба да го смениме алгоритмот. Алгоритмот ќе го најдеме во readme файлот. Значи, еве како стои што треба да биде направено. Значи, ние ќе го земеме CalPOL. Тоа е алгоритмот на Равенкоинот. Ева вака. Волет адреса да ќе ја земеме исто од Exodus-от. Ќе ја ископираме и ќе ја запишеме овде. Ќе го снимиме ово. Е, сега. Гледате од дека дека имате точка и запирка и Nano Pulse by Default. Ова значи дека ако сега го уклучите майнерот, ќе ви копа равен коин директно на Nano Pool. Е, сега, пошто јас не го сакам Nano Pool-от, јас сакам да си најдам мој пул. На оно што му верувам, на Bitfly или Ethermine. И затоа ќе пробам овде. Значи овде ќе имаме Start Mining. Еве ги параметрите. Значи ова ќе го земеме. Треба да биде во ваков формат. Пуловите наместени. И сега јас ќе земам, да речеме, овој, копи, и ова ќе го избришам. И тука ќе кликнам вака. Пул 1 е еднакво на ќе го ископираме ова и овде ќе го напишеме пулот и портата која што ќе ја користиме. Ако сакате, можете да користите било која од овие порти. Еве, вака. Ќе го снимиме ова и сега ви е спремен ини файлот за да копате Равенкоин заедно со Зилика. Е, сега, пошто кога ќе почнете да копате, ќе ви ќе немате име, значи во ini файлот на адресата ќе си го додадете вака со точка, значи на крајот од адресата ќе ставите точка и ќе додадете вашиот rig. Јас ќе го крстам тест rig и ќе го снимиме ова. Хајде да видиме дали ќе работи сега. Прво што ни треба? Прво ни треба да си ја наместам картата, ќе оставам картата како што е со дефолтните клокови, само ќе го наместам, ќе го намалам малце power limitот и температурата, значи ќе го намалам power limitот на 85% и ќе го зголемам фанот на
50%, да не прегрее случајно картата, пошто ова троши, ќе остави на 60 од душа, пошто ова алгоритм троши поише струја, ето така. Е, сега, одиме во NanoMinerот, и сега може да пробаме да видиме дали ќе работи. Еве, фајлот, кликнете два пати на него, и ќе проба да копа. Еве како што гледате, одма пишува Setting Up алгоритм, Capol, и вториот алгоритм, Zilliqa. Се конектира на пуловите, и веќе е конектиран, веќе е конектиран и веќе почна да копа. Како што можете да забележите, значи, чекайте вака да го направим ова, како што може да забележите, веќе почна да копа. Ева го. И сега тоа е тоа. Сега чекаме да видиме резултати. Да видиме со каков хаш рейт копа. Не верувам дека ќе почне Zilliqa да копа во моментот, затоа што Zilliqa-та е се копа во 2 саата 5 минути. Така да тешко дека ќе почне да копа, но чекаме да се да ја насетира картата за копање за равен коин. За сега покажува 0 хаш рейт. Сега ќе видиме дали ќе почне да копа или нема да почне да копа. Баш ме интересира, ја не сум го пробал ова. Да видиме, да. Точно така. Еве го, равенот. Еве, почне и шерови да добива. Значи, равенот копа со 9,7 мегахаши. Што и не е така лошо за NVIDIA-та. Солиден резултат. Значи сега може да проверите според вашата адреса на равен коинот. Според вашата адреса да проверите дали на пулот ќе ви го покаже майнерот. Е, се уште не ја детектира. Ова е нашата адреса, но се уште не детектира воркер. Не знам колку време ќе му треба, ама ќе го почекаме да видиме дали ќе најде некој, дали ќе го најде пулот, дали е све во ред, дали пулот го пријавува правилно. Гледаме дека картата копа во ред. Значи, еве за равенот пишува дека хашретот му е 963, Zilliqa во моментов нема копано и има 0 шерови. Ако пробате да отидете на ezil.me да проверите дали, не знам дали ќе ви даде дали може да видите колку сте ископале Zilliqa, но небитно од тоа недека околу, ако почнете да копате денеска и ако бројот на Zilliqa е над 30, ми се чини или така нешто, автоматски ќе ви бидат префрлени на вашиот акаунт. И тоа е тоа, недека околу 6 саат са вајле, 7, 6 или 7 са вајле, понивно у 6 е наш, понашки у 7 е, у ствари. Така, доаѓа околу 7 саатот ќе ви легнат на вашиот волет Zilliqa-то што сте ископале во предходниот ден, доколку тоа е нормално повеќе од 30, ако не е, вака си копа ќе почнете да видите, ќе почнете да гледате од време на време дека тука шерови имате 1, 2, 3, 5, 10, значи овде, во текот на денот ќе видите дека почнал да добива шерови, чим почнал да добива шерови, значи све е во ред, во текот на одреден временски период ќе ви бидат исплатени Zilliqa-те што сте ги копале. Истото ова
може и уште со неколку алгоритми, не сум само сигурен, еве, равен изилика, ево последната верзија, во предходната, еве, кои други може? Зилика, Етериум, Етериум Класик, Конфлакс, Конфлукс може исто и Ерго може, значи, додадени се неколку коини, но најбитно од све е дека го додада и равенот, така да оние што копаат равен коин, еве плюс, шанса за плюс малку заработувачка, верувам дека ќе биде поисплатливо, па макар звориме и со еден рик и со еден рик, да добиете по 2 долара на ден плюс, за еден месец е 60-70 долари, а не е струјата, не се покачува струјата со копањето. Значи овде, кога ќе почне да копа зилика, престанува копањето на равенот, така да не губите ништа, барем не со зиликата. Еве да видиме дали ко нашол майнерот, се уште не, веројатно му треба подолго време. Ќе го почекаме и ќе видиме како ќе биде. Негде околу 10 минути сигурно ќе му треба да го најде, така да јас ке си го чекам, а овој дел додека го чекам ќе го избришам после, само чисто да добиете информација дека све е во ред со пулот. Еве, гледаме дека веќе има доста шерови добиено, 7 за сега, така да све е во ред. Еве како што гледаме, си копа стабилно, тука е негдека 9.5, 9.6, 9.7, значи шерови имам 11 до сега, зилика уште нема почнато да копа. Еве, не пријави на пулот дека све е во ред. Еве го тест рик, како што го крстихме. За сега прикажува само 1.2 мега хаши, но после 20-30 минути ќе го направи вистинскиот хашрейт. И еве, гледаме дека веќе имаме некоја естимација со ова колку би заработиле со 1 мега хаш, па е по 9, околу 5 равени нешто, или нешто така. Не е ни битно, битно е дека ни го пријавува на пулот, што значи дека ова функционира и може да се копа равен коин заедно со зилика. За сега толку, ако ви се допаѓа ова што го работам и наоѓате корисни и интересни информации, ве молам кликнете на subscribe копчето и кликнете на like батонот, што повеќе луѓе да го видат на нашите простори или што оние што се бават со майнинг на овие простори да го видат ова. И се гледаме набрзо. Поздрав!